Што се однесува за земјоделството и производството на храна, зимскиот период е тој кога се прават планови што, кога и како да се произведе, а летниот и есенскиот период се сумираат резултатите. Моментално жетвата е најактуелна и сега ќе се знае, како што вела старите, дали ќе имаме леп или не но не и само лебот. Потребно е нешто и за солебот. Производството на храна е процес кој е многу актуелен на глобално ниво. Светската Организација за Храна ФАО постојано излегува со податоци околу тоа како се движат цените на храната на светско ниво и дава проценки и насоки по кои би требало да се движат производителите на храна. Години на насат проценките не се многу розеви. Се зголемува бројот на населението на планетата Земја и има се повеќе гладни од колку сити луѓе. Цените на храната пак во ваква состојба не може да се очекува да бидат кои знае какви. Според економските показатели не е тешко да се заклучи дека тие се постојано високи. Спасот е само во тоа да се произведе повеќе, а помалку да се потруши. Но ова постојано им се укажува и на нашите земјоделци и на вистина последните години земјоделството во нашата држава бележи експанзија. Се постигнуваат резултати скоро во сите сектори, но сепак тоа не е доволно за да може да се прехранат жителите на цела Македонија. Македонија се уште е зависна од увоз храна, жито, млеко, месо и останати продукти. Со добра организација и примена на добра земјоделска пракса резултатите не изостануваат, но ова е карактеристика само за добро организираните земјоделци така што се она што се постигнало и колку и да е добро, не е доволно. Но не е само да се произведе храна, храната треба да е безбедна. Деновиве повторно јавност е разбранувана со одлуката што Српското Министерство за земјоделство ја донесе за зголемување на нивото на афлатоксините во млекото. Пролетните поплави во нашето соседство си го направија своето, а последиците од тоа допрва ке се чувствуваат. Со оглед на тоа што на македонскиот пазар се продават српски млечни и други производи, прв да не стравот кај граѓаните да не завршат афлатоксините во нивните организми. Од Агенцијата за храна и ветеринарство смируваат дека до тоа нема да дојде, дека се води сметка за безбедноста на здравјето на граѓаните. Од таму веруваат дека нема да дозволат увоз на било каква храна, што не е во согласно со правилниците за храна и законските норми. А законските норми се регулирани според високи европски стандарди. Во таа насока во следниот период ке се спроведува проект со помош на средства од европските фондови за сголемување на капацитетите на Агенцијата за храна и ветеринарство, фито санитарната управа и државниот земјоделски инспекторат. Но сепак она на што треба да се работи во иднина е да бидеме што помалку зависни од било каков вовозна храна. Странските експерти велат дека Македонија има одлични услови, но не се доволно искористени. Во иднина холандски експерти ќе им помагаат на македонските градинари, веќе се присутни и израелски стручни лица со нивни искуства и совети како да се произведе повеќе што се однесува до млекото и млечните производи и на тоа поле ке се продолжи со работа. Моменталната состојба со сточниот фонд во државата не е на завидно ниво, но големите млекопреработувачи свесни се за ова, така што на своите комитенти им помагаат околу набавка на висококвалитетни грла. Доделувањето под концесија или продажба на државно земјоделско земјиште на сточарите баре малку ќе им го намалат проблемот со производството на сточна храна. Ако се има во предвид фактот дека македонските производи имаат висок квалитет, ќе исчезне и стравот дека афлатоксините во одредени производи кои се увезуваат нема да стигнат до македонските граѓани. Купувањето домашен производ нема да биде само реклама, туку секој не вие, токму затоа купувајте македонски производи.